Нема крај на трампизмот, но почнува крајот на ерата на неговиот абсолутизам и политичко самоволие. Америка е длабоко поделена и електоратот му испрати јасен сигнал на Доналд Трамп, преполувајќи ја неговата моќ со победата на демократите во парламентот. Но што навистина се менува? Почнувајќи од јануари 2019 година, парламентарното мнозинство на демократите ќе може да ги кочи, да ги саботира или бойкотира сите председателски реформи, секој предложен буџет, но најважно од се, парламентот ќе може да извршува својата оригинална уставна прерогатива, односно да ја надгледува и да ја контролира работата на председателот, па дури и да води истрага за Доналд Трамп. Нешто што најверојатно ќе се преточи во отварање на голем број парламентарни комисии, кои ќе можат да добијат влез во податоците за данокот, финансиите и конфликтите на интерес, кои Доналд Трамп досега љубоморно ги криеше. It's really a big deal. I mean, this fundamentally changes the balance of power in Washington for the next 2 years of Trump's presidency. Most importantly, it gives Democrats subpoena power now in Congress, where they can, you know, use legal means to force the release of things like Donald Trump's tax returns, things that that Democrats have been trying to get their hands on for a long, long time. Democrats can essentially paralyze Trump's agenda. You know, Trump wants to do things on taxes, perhaps on health care, certainly immigration. He wants to build his wall. I mean, the president was having trouble building the wall even with Republicans in control of Congress. Certainly that gets much harder now with Democrats. Што значи ова за сади Трамп? Следуваат две години на така наречено борбено председателство, во кои Трамп повеќе ќе се посвети на кампањата за реизбор на следните председателски избори, отколку што ефективно ќе владе. Најверојатно ќе го употреби слоганот на голем број председатели кои пред него останале без мнозинство. Овој конгрес не ми дозволува да владеам. Изберете ме повторно и дајте ми силно мнозинство. Следуваат бурни две години и позицијата на Трамп ќе биде нападната од подемот на се уште ембрионалните, но ветувачки прогресивни сили кои го победуваат политичкиот естаблишмент кај самите демократи, и иднината на Америка ја гледаат во различноста и плурализмот. Вреди да се споменат. Ајана Пресли, првата жена афроамериканка избрана за парламентот во Масачусетс. Рашида Тлаиб, првата жена муслиманка воопшто избрана за конгресот. И се разбира, веќе симпатијата на прогресивниот свет. Новата звезда на демократите, Пепелашка од Бронкс, најмладата пратеничка во историјата на САД, социалистката со порториканско потекло, Александрија Окасио-Кортес. Овие неколку жени и нивните тешки приказни се целосна спротивност на Трамп и неговите политики. Доказ дека радикалните, но добри политики функционираат. Дека во Америка политиката не е резервирана само за богатите и привилегираните. И дека едно сиромашно девојче може да стане тоа што сака. Баш, како во бајката за Пепелашка.